луѓето кои што се во образование велат дека тоа е премалку. И они бараат многу повеќе. И со право бараат многу повеќе. Мене прашањето ми е колку има и политика во штрајкот, бидејќи веќе почне и цаквите. Не, говориме тука за екзистенција. Говориме дека маслото чинело 60 денари, 160 денари дека е сега, а маслото или зејтинот, еве популарно за да бидеме разбрани. Дека горивото било 50 денари, се е 100 денари. Дека екзистенцијално е прашањето овде, дека Љубиша, не е тука политика. Што има политика во тоа ако луѓето сакаат поголем личен доход? И може да одговориш, има политика. И јас тоа не, и тоа и тоа нема да биде само во образованието. Јас сум и јас поради приликите имам постојано сум низ Македонија. Шкрипи на секое поле. Прашајте ги земјоделците како функционираат. Дали сега со зелкана, дали јаболката, дали еве утре ден срешите што ќе им прават. Нема тема, нема некоја област во која што луѓето се задоволни во моментот во Македонија. И јас не очекувам само дека образованието да се во идно, време јас верувам дека се почесто и почесто од разни гранки ќе штрајкуваат луѓето. Да. И тука што е политички тоа ако ти сакаш подобро да живееш, нема кралица пред крај на школската. Кралица на сите професии е просветната. Она излегуваат сите. Полна поддршка за просветарите. Не само апсолутно, таа никој не е само спорува. Што треба да продолжи штрајкот. Треба штрајкот да се радикализира. Јас им предлагам да кинисаат по улиците низ Македонија, ние да трнеме по нив, масовни демонстрации пролетва низ Македонија, да се симне криминалот што го практикуваат оваа власт, крадат безошо на секој чекор, сите функционери им се заглавени до гуша во криминал, нема 300 денари да му дадат на просветарите, на наставниците, на професори на факултет, а гледаш оде генерални секретари полуписмени на влада земат милиони евра в джеб. Сето тоа треба да се сруши како кула од карти, да се откорни од корен ова криминално управување, а тоа го можат просветарите. Нека трнат напред, не партиите, просветарите, студентите со нив, нека трне од образованието целиот процес и јаде да се случат промени во земјава, затоа што ова веќе не се трпи. Павле, за крај? Мислам дека мораме да направиме разлика помеѓу две прашања. Првото е правото на штрајк и условите во кои што работат Абсолютно. Просветарите и второто е начинот на кој што СОНГ се однесува и дали тука има политика. Морам одма и многу јасно да кажам, за жал, забележав во последниот период во јавноста при критикувањето на постапувањето на СОНГ од одредени извори имаше демонизирање на наставниците и споредување што сакаат они сега, па многу име, не работат 4 месеци и така натаму. Таа наратива мора да се отвори. Јас сум имал, имам среќа да имам просветари во семејството. Тие луѓе буквално својот живот го оставаат на каузата за подготвување на нашите наредни генерации во општеството. Но, мораме да расчистиме неколку работи. Однесувањето на СОНГ. Јас навистина не знам зошто всушност се штрајкува. Прво, морам да кажам дека многу ми пречи делот каде што СОНГ вели дека е понижувачки за наставниците, тоа што на хигиеничарите им била подигната платата со подигањето на минимална плата и дека мора да се подигнат платите на СОНГ на просветарите веднаш. Значи, со самиот закон за минимална плата, предвидено е дека примањата во сите области ќе бидат усогласени во рокот 6 месеци. И сега вие имате синдикат, кој што иде на генерален штрајк уште првиот месец од исплакење на минималната плата, односно пред да биде истечен законскиот рок. Тоа е една работа. Втора работа во однос на подигнување на платите. Се согласувам дека примањата се ниски, се согласувам дека времењата се тешки. Живееме во епидемиолошка, енергетска и економска криза. Никој не може да го негира тоа. Да, маслото за јадење од 80 се покачи на 120, ако воопшто го има во продавниците. Ама не е само кај нас така. 160. Ама не е само кај нас така, во цел свет е така. И сега вие да идете со пристап каде што децата веќе трета година поред им се ремети образовниот циклус и тоа да го правите на начин со манипулирање на вашето членство, на пример пресконференцијата што беше вчера, кај што беа изнесени целосно погрешни информации и парцијални информации за начинот природата суштината на штрајкот во услови кога е понудено покачување од 10%,
Мислам дека во најмала рака е манипулативно или неблагодарно. Имало од 2017 година до сега, платата на просветните работници беше покачена за 20%. А со понудените 10% ќе беа 30%. Тоа ќе го направеше, образованието, секторот во државата со највисок пораст на платата. И на вас